Бившата школа за новинарство и за односи со јавноста ја промовираше катедрата за медиуми и диалог и меѓусебно разбирање поддржана од УНЕСКО. Целта е да се создаде квалитетна настава за новинари и да се на конференцијата на тема учење за новинарството, професионални вредности и културна различност беше представен и извештајот за работата на медиумите во делот на известувањето за различностите. Во него се вели дека во редакциите со мешан етнички состав има поголема чувствителност кога се известува за настани поврзани со меѓуетничките прашања. Стереотипите и предрасудите биле поголеми во новинарските редакции, составени само од новинари од една етничка заедница. Всушност работа на нова студиска програма од вториот циклус, во прва фаза од специјалистички, а потоа магистерски студии во две насоки. Едната ќе биде насочена кон мултимедија и нови медиуми и медиумски менеджмент, значи во делот на новинарството, а втората студиска програма ќе биде насочена кон стратешка комуникација. Предпоставуваме се надеваме, бидејќи веќе ја поднесовме за специјалистичките студии проектот за акредитација согласно законот нели за високо образование, дека некаде при крајот на годината ќе почнеме со студиите, а веќе следната година ќе одиме и со пета година, значи со магистерски студии, значи четврта и пета специјалистички магистерски.